Симболот на Обштина Аеродром, новиот парк кој е лоциран покрај кејот на Вардар, ќе биде готов во месец март. Во централниот дел на паркот има импровизирана осветлена писта во должина од 100 метри на која е поставен авион, која асоцира на некогашниот воен аеродром кој постоел на територијата на оваа општина, од каде потекнува идејата за изградба на ваков симболичен парк. Новиот парк од 35.000 метри, во близина на мостот Близнак, дополнително го разубавуваат и украсните фонтани, пешачките патеки и реквизитите за забава на децата. Преку 300 дрва ќе се садат во тој парк, од кои 250 ќе бидат јапонска цреша, така што тој парк ќе биде навистина убав парк. Распишан е тендер за изградба на уште еден парк на требната површина кај спортската сала Јане Сандански, чија изградба е предвидена да заврши најдоцна до месец мај. Тендерот е објавен за новиот парк, паркот на езерата, популарно наречен. Очекувам да заврши до крајот на месец ноември и работите и изведбите за реализација на овој проект да отпочнат до крајот на месец декември. Така да април, мај очекуваме тој парк исто така да биде готов. Тоа е навистина исто така прекрасен парк, проектот е навистина многу убав. Паркот на езерата ќе се простира на околу 11.000 квадратни метри, од кои 1.800 ќе бидат вода на површина со 4 езерца. Општина Аеродром уште еднаш го потврди атрибутот на најзелена општина. Зеленилото е застапено дури и повеќе од пропишаните европски стандарди.